Во Куманово синоќа гореше ДУИ. Возилото на кумановскиот заменик обвинител Џелал Бајрами, близок до ДУИ, и фотокопирницата на советникот на општина Куманово од истата партија, Фитор Јакупи, во 3 часот после полноќ беа запалени. Запалено е уште едно возило, но засега не се објавува кој бил сопственикот. Кумановската полиција вели дека во текот на ноќта вкупно изгореле три возила, фотокопирница и фасада на куќа. Две возила се наоѓале на иста улица, а третото било на друга локација, каде била опожарена и фасада. Фотокопирницата на советникот на ДУИ е сосема на трета локација. Заменик обвинителот Бајрами, кој во 2012 година беше и заменик министер за внатрешни работи, предложен од Ахмети, потврди дека едно од запалените возила било негово. Се сомнева во криминални банди. Не верувам дека настаните се поврзани, мислам, станувам збор за некој криминалец, припадник на банда или некој пироман. Сепак, мислам дека треба да ги оставиме органите да ги обработат материјалните докази кои што ги собраа, да одговорат кој го направи ова. И советникот на ДУИ Јакупи потврди на социјалните мрежи дека опожарената фотокопирница е во негова сопственост, но не даде никаков коментар за тоа кој би можел да биде сторителот или пак мотивот. За разлика од нив двајца, ДУИ ги искористи инцидентите за да продолжи да долева масло на веќе затегнатите меѓуетнички односи по сквернавењето на македонското знаме минатата недела. Според партијата на Ахмети, овие напади биле всушност напади врз Албанците во Македонија, но не објаснија како, што и зошто овие инциденти би имале меѓуетничка димензија. Обвинуваа дека Албанците во земјава биле оставени на милост и немилост и бараат помош од меѓународната заедница. Тешките настани што се случија синоќа во Куманово, каде што неколку автомобили и една продавница на Албанци беа запалени, претставуваат горчлив доказ за духот на омраза и меѓуетнички поделби. Ова веќе не е само неодговорност или неуспех, ова е опасна криза која се влошува секој ден. Обвинител веќе направил увид на лице место и констатирал дека неколку возила и една канцеларија во градот истовремено биле опожарени. Оттаму велат дека се преземени сите дејствија и се испитуваат причините и евентуалните мотиви за палењето на автомобилите и дуќанот.